Тридневната програма под мотото «Поп-ап Акто» или «Искрснување» на фестивалот за современа уметност Акто ќе биде фокусирана на политичката моќ на уметничките колективи. Оваа година главниот акцент на програмата е врз моќта на колективното делување. Сите музички настапи и перформанси ќе бидат бесплатни, а на локациите каде што ќе се одржува фестивалот ќе има пунктови за донации за помош на населението од поплавените подрачја во Скопје. Во 6 се отварање на изложбата во фрижидери. Конференција продолжуваме во Јагода со музика на локални диџеи и Шурбе ќе ни гостува. Значи, Собе, Шурбе и битлска клаберска сцена. И утре главниот музички настан. Дисциплина кичме фол тим Која. Во меѓувреме ги имаме битката на Неретва на нова сцена од Центра за култура. Представата на бацачи сиенки од Хрватска. Тие се наши чести гости во Битола. И во недела исто имаме многу битна представа. Представа перформанс, концерт на словенската група, представата се Кампа Кам, заедно со бендот Коала Войс, во режија на Владо Репник од Словенија. Така што имаме прилично разнолика програма на различни места, значи од институции до фрижидери. Фестивалот ќе се одржува на повеќе локации во Битола, односно фабриката Фрижидери во индустријскиот дел, Мезабарот Јагода, како и Центарот за култура и Народниот театар во Битола. И оваа година вниманието го привлекува Акто камионот кој кружи во Битола. Кружи цел ден до 6 околу градот, се стационира во Јагода и во Јагода се спрема за вечерното отворање на журката. Исто така ќе кружи околу градот и ќе тоа го започнуваме минатата година кога музиката за градот, шириме приказната за како за моќта на музиката и пораката која што пренесува многогодишното издание. Покрај Битола, фестивалот ќе се одржи во Скопје, Штип и Тетово, уште од почетоците на Акто, една од главните карактеристики на фестивалот е откривање и освојување на различни простори и работа со локални проблеми, па затоа организаторите одлучуваат Акто приказната да се прошири и во другите градови. Поп-ап Акто е организиран од Факултет за работи што не се учат, а финансиски поддржан од Агенцијата на САД за меѓународен развој, УСАИД.